Митев, јас ви благодарам навистина за репликата, но навистина, еве, на крајот ја споменавте програмата на владата. Па вие да бевте со неа зафатени, ние воопшто немаше да дискутираме денеска. И не знам што очекувавте од нас овие два дена ние да дискутираме. Да кажеме дека е сѐ во ред, дека се добри предложените министри за разрешување или овие што се новите предложени? Што очекувавте од една опозиција? Јас навистина не знам. И не знам што толку ве повреди тоа што ја споменав оставката на Атанасов. Па и таа е јавна, исто како што е јавно и писмото што го споменавте. Јас само ве прашав дали не ве замислува, дали не ве замислува како еден универзитетски професор кој бил во првите редови, кој токму оваа програма што ја споменавте, тој ја создавал, ви дава жолт картон, министерот Тевдовски не прифаќа да биде советник, а вие велите ВМРО-ДПМНЕ програмата на СДСМ да ја разгледува. Па вие треба да ја разгледувате. Вие за тоа се ветивте и се заложивте. Две години немаме ништо од тоа. Затоа ВМРО-ДПМНЕ овие два дена зборува. Благодарам. Благодарам. Реплика, пратеник